Почна дистрибуцијата на избирачките ливчиња за гласањето на вториот круг на локалните избори, кој ќе се одржи в недела на 2 ноември. Печатницата Киро Дандаров во Битола испечати 1 013 357 гласачки ливчиња. Во сабота ќе гласаат болните и изнемоштените, затворениците и лицата во домашен притвор, чии пријави се прифатени од општинските изборни комисии. Нема да се гласа во Гостивар, Врапчиште, Центар Жупа и Маврово и Ростуше, каде немаше цензус по првиот круг. Во рок од 60 дена од објавување на конечните резултати од локалните избори ќе биде спроведено ново гласање во овие четири општини. Во вториот круг ќе се избираат градоначалници во 33 општини. ВМРО ДПМНЕ и СДСМ ќе си ги одмерат силите во 14. Во Скопско битка меѓу двете партии ќе има во две општини. Во Аеродром меѓу Дејан Митевски од ВМРО ДПМНЕ и Александар Трајановски од СДСМ, како и во Чучер Сандево, меѓу Сашко Комненовиќ од СДСМ и Зоран Бајовски од ВМРО ДПМНЕ. Во скопските општини ќе се гласа и за градоначалник на Карпош, каде Стевчо Јакимовски од Искуство за успех ќе се соочи со Сотир Лукровски од ВМРО ДПМНЕ, додека пак СДСМ има свој кандидат во вториот круг во Центар и во Шуто Оризари. За прв човек на град Скопје по првиот круг водеше Орце Ѓоргиевски од ВМРО ДПМНЕ, наспроти Амар Мециновиќ од Левица. Останатите општини низ државата каде во трката се ВМРО ДПМНЕ и СДСМ се Валандово, Виница, Демир Капија, Конче, Крушево, како и Лозово, Македонска Каменица, Неготино, Пробиштип, Ранковце, Росоман и Чешиново, Облешево. Националната алијанса за интеграција ќе се соочи со коалицијата Вреди во Тетово и Боговиње. ВМРО ДПМНЕ против својот коалиционен партнер Вреди ќе се натпреварува во Брвеница, а против ДУИ во Кичево. Група избирачи шанса во вториот круг за своите кандидати има во осум општини. Во Дебарца, Кочани, Македонски Брод и Могила ќе се соочат со ВМРО ДПМНЕ. Во Дебар во трка се со Вреди, а во Струга и Студеничани со НАИ. Движењето Знам има свој кандидат во Куманово, каде Максим Димитриевски се бори за нов мандат со Горан Стојковски Диро од група избирачи. Во првиот изборен круг беа избрани и градоначалници во 44 општини. Локалните избори, според информациите на ДИК, ќе ги следат 1569 набљудувачи, од кои 904 домашни и 651 меѓународни, а акредитирани за известување од изборите се и 14 странски новинари.